Јас навистина не можам да издвојам еден, затоа што ќе биде голем грев и према вистината и према моите пријатели. Јас имам многу пријатели. Јас сум растен уште од детството, роден и растен во Гостивар, што важи еден за нај, како да кажам, најубав град кај што се измешани сите култури, сите вери, националности, сите ние живееме сплотени заедно. Тоа е пример не само за Македонија, можеби за целиот регион, затоа што не може да се сретне таков град. Така да, не можам, од комшијата Тоде со кој што си игравме цело време, он кај мене, ја кај него, спиевме, јадевме цело време, до, можам да кажам дека моето училиште Братство единство, кај што учев основно школа, беше во тој регион кај што е ромски дел, тоа во центарот на Гостивар. И таму, на пример, во еден период се дружев најмногу со моите пријатели роми, затоа што ми беа многу поинтересни, дури бев во банда со нив против, као деца, она, против другите, што се вика банди се. Така пораснав што немаше кој што е, како е, и сите зборувавме, и сите јазици ги зборувавме. Значи, моите пријатели македонци со кои што пораснав многу убаво зборуваа и разбираа албански, дури и турски. Така и ја, пошто имавме и Турци од друштво. Јас го научив и турскиот. И зборев и турски, и македонски. Кај нас е поспецифично што работиш еден проект и во тој период од месец, два, три, ти се дружиш секојдневно, деноноќно со тие луѓе. После завршува тој проект, па во друг проект со други луѓе се дружиш. Јас имам одлични другари кои што, што се вика, она, живеевме, не баре заедно, знаеш, кај мене не го мрзи да отиде дома, ќе спие кај мене, ќе седнеме, ќе гледаме филмови цела вечер. Или од журка се враќаме кај мене, или, знаеш, тоа, или ќе си работиме нешто, што се вика, дома. Значи, она 24/7, што се вика, другари, двајца, тројца што ми се најблиски, сега зависи од времето кога што, сега малце пораснавме па со фамилии, тоа поретко се случува, но пак сепак сме во одими дојдими ситуација, што се вика, и во заглавување или во живеење заедно, мислам, не знам како да го кажам, нешто као, веројатно кај некој е поблиску и од брат. Се случило, на пример, кај мене во стан да дојдат, нели, да бидам со овој другарот македонец, кој што спие кај мене од дневна, и одеднаш во 3 саат ми доаѓаат цело друштво од Приштина, косовари, и овој се буди и слуша тоа 2000, тука 2001, мислам дека беше, и слуша албански и се чуди се, знаеш, некој што не му е познат се буни, што е, кои се овие, викам, дошле да те земат, знаеш, она го зезам. И после гледа дека, ај, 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 па преку српскиот се разбираат меѓу себе, одеднаш доаѓаат на журка, мислам дека роден ден ми беше таа вечер, ми доаѓаат од Белград. Па некои многу познати личности, да не именувам, доаѓаат и настанува таква добра журка со белграѓани, косовари, македонец, од овде, од албанец, мислам, тоа беше лудило.